Денес имавме средба заедно со претседателот на ракометниот клуб Прилеп од Прилеп. Разговаравме околу проблемите што ги имаат како спортски клуб и се договоривме дека општината ќе им помогне и ќе им излезе во пресрет за да ги надминат проблемите финансиски што ги има овој клуб од порано. И покрај тоа што злите јазици кажуваат и го зборуваат градоначалникот на општина Прилеп и локалната самоуправа дека не се грижи за спортот и воопшто за ракометот во градот, овај пат уште еднаш сакам да демантирам дека тоа не е точно, дека тоа не е вистина и секогаш ќе стојам за спортот во Прилеп, посебно за ракометниот спорт, за фудбалскиот спорт и секој друг напреден спорт што го има во градов, секогаш ќе го поддржувам, ќе ги поддржувам сите спортисти за иднината на Прилеп. Денеска имаме средба со градоначалникот по повод нашето продолжување во ракометната Суперлига. Најдовме решение, градоначалникот обети средства дека кои ќе бидат издвоени од буџетот на локалната самоуправа и дека се надеваме до крајот на оваа сезона ќе бидеме поддржани. Се надевам и понатаму ќе продолжи трендот на локалната самоуправа да го финансира ракометниот клуб Прилеп.